Симона Стојановска секој ден го диша со полни гради кон здрав начин на живот, многу физичка активност и здрава исхрана. Нејзината професија ја води кон тоа постојано да биде посветена само на себе и на својот изглед, но кога градиш кариера како фитнес модел и тренер, тогаш принципите во секојдневието те носат само кон тоа. Симона повеќе од 7 години работи на својот сон кој го започна во Македонија, а денес го гради и живее во Доха. Иако функционира на речиси 5000 километри од нашата метропола, таа се врати во Скопје со посебен повод. Здраво, Симона, пред се честитки за втората титула во Македонија, кажи ми се поврзано со настанот од кој што си зема пехар. Здраво, фала ти. Значи, ова ми беше втора титула во Македонија која земав. Се такмичев сега атлета на Македонија. Претходно се такмичевме Куп на Македонија, освоив прво место во категоријата бикини фитнес. И сега се спремам за уште едно трето такмичење, се надевам уште една титула. Здравје. Каде и да се појави, Симона го промовира вежбањето и здравиот начин на живот. Ова го прави и во Доха, каде е личен тренер на кралското семејство Тани, за кое ни раскажа се. Каков е животот во Доха? Топло. Многу топло, али човек се навикнува искрено. Добро е, треба време да се навикне, ипак е различна култура, различни луѓе, но сега за сега сум задоволна. Кога сме веќе кај Доха, има една интересна приказна за која што сакам да позборуваме. Кажи ми ти кого тренираш во Доха, а ќе ни биде на нас многу интересен. Значи, тренирам членови од кралското семејство. Имам и други членови катарки исто. Повеќето се девојки, бидејќи на нив вирата не им дозволува да вежбаат во измешана теретана и си имаат по дома теретани, бидејќи може да си дозволат. Но првенствено приоритет ми се членовите од кралското семејство. Кажи ми ти како дојде за да работиш со нив? Многу случајно, јас почнав во таа теретана да работам преку неговата роднина фактички и ме виде во теретаната како вежбам, ми придоа, неговиот асистент ми приде и така ми понуди работа, дека сака да има тренер, дали сакам да го вежбам и така се наместија коцките на крај. Со колку членови од нивното семејство вежбаш? Сега за сега сум со два, претходно бев со повеќе, но губат мотивација, не се до толку мотивирани, али добро е, мислам, не се жалам и нормални луѓе се, ипак и таа слава и тоа богатство и све тоа, на крајот од денот нормални луѓе се. Каде тренирате со нив, со шеиците? Значи, него го тренирам во неговиот хотел, си има своја теретана нормално, а другиве членови од фамилијата си имаат исто свој теретани, но дома, бидејќи, како што кажав, девојките не им е дозволено да вежбаат во мешана теретана, си имаат, значи, иста е теретаната кој хотел, само кај нив дома. Што јаде шејкот? Му правиш ли ти некаква листа за јадење за да изгледа фит? Сега му направив, да, имаше на почеток, али ипак правиме муабет за многу зафатен човек што патува многу фреквентно надвор од Доха, во Европа, така да си има свој кувар нормално и обрнува внимание на храната, но не 100%, да кажем. И за крај, каков човек е? Тешко е да се работи со него? Не, воопшто. Не, многу скромен човек. Мислам, звучи чудно, ипак збориме за многу моќен човек, но стварно се многу скромни луѓе.